Посетата на Скопје за два дена нема да донесе анекси на договорот за добрососедство, туку конструктивен тон и нов почеток кој ќе биде подинамичен и попрактичен, вели во интервју за МИА бугарскиот премиер Кирил Петков. Според него, целта на посетата, која воедно ќе биде прва на странски државник со новата македонска влада, меѓу другото е формирање на петте работни групи со што би се остварил напредок по сите прашања помеѓу двете земји. Немам подготвен документ или нешто, бидејќи сите тие документи немаат поента ако не им дадеме вистинска мотивација дека мора да ја завршиме работата. Јас предлагам документите да ги оставиме како втор чекор, а прво да почнеме, за да има нешто за што ќе пишуваме во следниот документ. Инаку, опасноста дека ние ќе напишеме документ и после што од тоа. Туку задачата е да направиме програма, да ги направиме работните групи, да започнеме со диалог, да имаме чувства на меѓусебна доверба и дека од двете страни има добри намери и да ги поставиме целите кои што сакаме да ги постигнеме за максимално краток период. Бугарскиот премиер во интервјуто како мошне конструктивен го оценува телефонскиот разговор што го имал со мандатарот Димитар Ковачевски и изразува уверување дека тие двајца како луѓе од економска и бизнис сфера имаат слична енергија за да ги придвижат работите. Според планот што го предлага Петков, ќе се формираат работни групи за економија, култура, инфраструктура, евроинтеграција и историја, кои би се состанувале на месечно ниво, без временски притисок за решенија. Во меѓувреме, порачува дека треба Македонија и Бугарија да се справат со, како што ги нарече, деструктивни сили кои тежнеат кон назадување. Значи сега, ако кажам одреден рок, 6 месеци, почнуваме со истата декларативност. Треба да видиме какви се прашањата, како ќе ги решаваме. Рокот зависи само единствено од подготвеноста секој од страните да си подаде рака и заедно да ја завршиме работата. Ние треба да ги исчистиме сите оние кои заработуваат на грбовите на нашите народи, затоа што има една мала група на луѓе кои преку корупција заработуваат на сметка на сите останати. Јас мислам дека тие се дел од деструктивните елементи кои се поврзани и кои ги поставуваат прашањето дали е добро или не е добро добрососедството меѓу двете земји. Во бугарската делегација, предводена од Петков, ќе бидат и министерката за надворешни работи Теодора Генчовска, министерот за транспорт Николај Шабев, како и заменик председателот на собранието Кристијан Вигенин. Посетата беше потврдена од како на Петков, во петокот му беше укинат карантинот по добивање на негативен PCR тест, од како предходно беше во самоизолација по контакт со председателот на парламентот Никола Минчев, со кој присуствуваше на состанокот на Советот за национална безбедност кај Радев, на која беше и потврдена позицијата на Бугарија за евроинтеграцијата на Македонија.